veli, Edo, ke vi kaže, igri, igri narodni, Edo, ne pelaše. Gledajte gi deca i učete vije, za cekoj spor dedo, mudro se krije. Pelelum, pelelum, čim, čim kalelum, tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la. Belelu, belelu, ci, ci, kalelu, tra la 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 la. Igrame dedo i igri, peme dedo i pesmi. Meni, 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 seni, seni, čokolada, kurmur, limonada. Meni, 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 seni, seni, čokolada, tra la la. Chocolata, kurkur, limonada. Eni, meni, meni, seni, seni, chocolata. Tra-la-la-la-la-la. Eni, meni, meni, seni, seni, chocolata. Ете, деца, се собравме таму каде што се договоривме минатиот пат. На мовчето во градскиот парк. Сите ли сте тука, а? Да. Е, така. Не, тоа не сме. Нема чичкото уметник. Чичкото уметник, па тука е некаде, деца. Ке дојде и тој. Седете, седете, деца. Е, сега, деца, дедо ќе ви раскаже новата игра. А таа се вика, нека бие, нека бие. За да одиграме оваа игра, деца, треба да избереме еден кој што ќе ги лаже децата и ќе вика нека бие, нека бие. Е затоа пак дедо ќе ви каже неколку гатанки. Кој ќе погоди најмногу гатанки, тој ќе ги лаже децата и ќе вика нека бие, нека бие. Ете така. Ајде сега дедо да ја каже првата гатанка. Кажете ви, деца, што е ова? Животинче диво, со кожувче сиво, со опавче кусо, кора од дрво делка, ногу сака зелка. Ја знам, деда. А, кажи, бре, дедино. Зајак. А, така, зајак, браво, седи. Ај сега пак мене, кој ќе ви каже што е ова? Од едно огниште, цел свет се грее. А? Не знаете, а? Не знаете, тоа е, деца, сонцето. Е, па сонцето, ја. Добро, деца, добро. Ајте сега, кој ќе ми го каже мене ова? Една куќа на еден дирек стои. Ха? Не знам, деца. Ајде, кажи, дедино. Тоа е штрк. А, не е штрк. Кажи ти. Тоа е печурка. А, браво, така, печурка. Е, ајде, деца, кој ќе ми каже што е ова? Каде и да оди, куќата на грб си ја носи. Ја знам, дедо. Кажи, дедино. Тоа е полжа, може да биде и желка. Браво, ете, поли победи. Е, ајде сега, дедо, да ви ја раскаже новата игра. Ајде со мене сите. Ајде. Деца, тука сум. Деца, чекајте ме. Абрамо, дедо. Зошто ми кажете како ова било тоа мовче? Сите мовчиња ги преварам. Ама тука сме, бре. Хајде со нас иди. Хајде.
Ајде сега, деца, секој од вас нека си избере по едно име што ќе го запамети во текот на играта. Е, тоа може да биде име на некоја птица, на некоја животно, на некаков предмет. Разбравте ли, деца? Да! Е, так, добро, добро, деца. Е, а ти, Поли, запамети ги сите овие имиња што ќе ги кажат децата. Разбрали? Знам, деда. И ќе ги запиша. А, дедино, а, так, ајде, запиши се. Јас ќе бидам лав. Да бидам Ружа. А јас да бидам Глувче. Клинец! Јас ќе бидам Вервелица. Јас сакам да бидам Дерво. А јас Слон. Добро. А ја Топка. А така, а така. А јас сакам да бидам Лав. Добро. Јас сакам да бидам Мува. А Мува. А јас сакам да бидам Глувче. Глувче, добро. А јас сакам да бидам Чека. Добро, Питаза. Јас ќе бидам Гранка. А Гранка. А јас Жирафа. Жирафа, добро. Јас сакам да бидам Леопард. А, а така. Ха, мачка, добро, деца. Стол, добро. Јас сакам да бидам. Ха. Јас сум камар. Зајак. Јас сакам да бидам гулап. Гулап, добро, а ти? А јас метар. Добро, а ти? А јас метар. Добро. Сакам да бидам езеро. Езеро. Јас сакам. Клинец, добро, а ти? А, друг, кој не каже што ќе биде? А јас сакам да бидам лав. А ти? Јас сакам да бидам лав. Е, готово, деца. Значи играта може да почне. Ајде, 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 ај
Нека ми послужи како Штефелај, да ги покажам своите карикатури. Ајде, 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 да ги подржам, ајде да ги подржам. Ова ваше пријателче ставило лепак, за да не може никој да ја земе топката. Да не може одлепи. Ајде да видиме другата карикатура. Ја брзал со балони, за да одлета и да нема кој да ја земе. Еве да видиме третата карикатура. Докава добила крилја. Била шерде пије, за секој спор дедо, мудро се крије. Елелу, елелу, чим, чим калелу, тра-ла-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла. Елелу, елелу, чим, чим калелу, тра-ла-ла-ла-ла-ла. Следниот пат ќе ве чекам сите пред зоолошката градина. Се разрафели? Да! Е, знаме, и ќе ви раскажам нова игра. Ајде се на сите дома и до гледање, деца.